Од вчера заклучно со 9 мај во периодот од 8:30 до 19 часот граѓаните на општина Кочани ќе можат да извршат увид во избирачкиот список кој е објавен во подрачната канцеларија, со цел да се уверат дали нивната состојба е регуларна. За начинот на кој граѓаните може да ги извршат потребните работи во таа насока, претседателката на Општинската изборна комисија Снежана Хаџипаунова вели: Согласно роковникот објавен на страната на Државна изборна комисија, по 10 дена, најдоцна, значи 10 дена по распишувањето на изборите, започнува јавниот увид во избирачкиот список. Јавниот увид се врши во подрачните одделенија и канцелариите на Државна изборна комисија, значи во сите градови каде што има подрачни своји одделенија и канцеларии. Работното време ќе биде од 8:30 до 19 часот секој ден. Значи, без разлика што доаѓаат велигденски празници, првомајски празници, Државна изборна комисија ќе работи од 8:30 до 19 часот во периодот од 25 април до 9 мај. На веб страната на Државна изборна комисија сите заинтересирани, значи, можат и самостојно да се проверат дали ги има во избирачкиот список. Има апликација Избирачки список, значи секој граѓанин кој што наполнил 18 години и кој што има важечка лична карта или важечка патна исправа, има право на глас и може, доколку нема време да дојде да се провери во канцеларија, може да се провери на веб страната на Државна изборна комисија. И едно потсетување, значи, до сите граѓани кои што им изминува личната карта или патната исправа, доколку направат во периодот сега до 9 мај, значи, ќе можат да го остварат своето право на глас, меѓутоа не само што ќе извадат патна исправа или лична карта, туку ќе мора да дојдат и до нашите канцеларии за ние рачно да ги внесеме во избирачкиот список, бидејќи избирачкиот список е, нели, една активна материја која што се менува секој ден, пресек мора да има, тој пресек ќе биде, значи, во овој случај за овие избори на 9 мај. Значи, сите оние кои што ќе извадат лична карта од денес, 25 до 9 мај, значи, не само што ќе извадат, ќе мора, доколку сакаат да гласат, ќе мора да дојдат во нашите канцеларии за ние рачно да ги внесеме во избирачкиот список, во спротивно тие лица ќе ги нема. Канцеларијата ќе работи секој работен ден, како и во деновите на празниците, се со цел да им се овозможи на сите граѓани со право на глас да ја регулираат својата состојба на избирачкиот список. Освен на списокот, проверката дали ги има или не на избирачкиот список, граѓаните ќе може да извршат и преку веб страната на Државната изборна комисија, доколку го впишат единствениот матичен број.